Куќа, дуќан, магацин и помошна просторија, сопственост на семејството Гоцевски од Разловци, се жртви на вчерашниот катастрофален пожар. Значи, јас држа дуќан во село Разловци, продавница, селска продавница. Она изгоре комплет. Имам куќа одма до продавницата, изгоре и она, и гаража. Значи, се комплет. Во големата несреќа, Гоцевски добија поддршка од многу места. Па да, доста луѓе, пријатели имам, така што ми се јавија и сака да помогнат, да, нешто да донира и така. Пошто сакам да си обнова бизнисот, да си почна пак со работа, со продавничката, да. Тоа ми е целта. Големата материјална загуба нив веднаш не може да ги врати на нозе, а секаков вид на помош ќе биде добре дојде. Значи, секоја помош е добре дојдена, значи, во рамки на можности на тоа, значи, не треба нешто, не знам што таму. Значи, кој може, кој не може, нема проблем, благодарност до сите и така. Она кое во случајот е важно е дека зад Гоцевски во истиот момент застанале сите од Разловци. Јавно им се заблагодарувам на сите кои што ми помогнаа и кои што очекувам и да помогнат. Значи, јавна благодарност до сите нив. Сите оние кои чувствуваат потреба на семејството Гоцевски може да му помогне на било кој начин, зашто, како што велат самите, ова на секој може да му се случи.